Драги млади, тешка е одлуката човек кој треба да ја донеси, за да се исели од сопствената држава, од сопственото огниште. Но многумина од вас ја донесоа токму таа одлука, затоа што тешкотијата да се живее во држава која што буквално ништо не им нуди на младите е уште поголема. Тоа мора заедно да го менуваме. Нема да биде лесно, но со нашиот план за живот во Македонија, со макотрпна работа, посветено, ќе успееме. Нашиот план за вас, младите, ја промовира гаранцијата за млади, односно за период од 4 месеци по завршување на школувањето или станување на невработен, секој млад ќе може да добие можност за вработување во период од 4 месеци, можност да го заврши своето образование или можност за соодветна обука. За вас кои сакате да бидете сами свои газди, доволно ќе бидете да има само сопствена идеја, која што ќе биде доволно одржлива и која што ќе вработува, а државата ќе ви овозможи неповратни 10.000 евра. Но не само тоа, туку и консултантска поддршка, просторна и административна поддршка во период од 2 години, додека бизнисот не застане на здрави нозе. Ќе можете да отворите фирма со само 1 евро влог, а ќе можете да конкурирате и за поволни кредити до 15.000 евра со 1% каматна стапка и долг период на отплата. Вашите родители нема да зависат од работодавачите и ќе имаат загарантирана минимална плата од 16.000 денари, која што заедно со останатите мерки ќе придонеси просечната плата во државата да биде 30.000 денари. Секое ново вработување ќе биде стимулирано со финансиска поддршка од 108.000 денари до 162.000 денари. Пензијата на вашите баби и дедовци нема да зависи од милостината на политичарите, туку ќе се покачува два пати годишно, согласно порастот на трошоците, за достоинствена старост. Вашите роднини и пријатели со четири члена семејства, кои што од икс причини преминале во ранливите категории на граѓани, социјални случаи, од државата ќе добијат неповратни финансиски средства до 12.000 денари. Во Република Македонија ќе владее правото и правната држава, криминалците ќе одговараат, а чесните ќе бидат респектирани. Здравството и образованието ќе го добијат соодветното внимание и соодветната реформа кон квалитетот. Драги млади, ни треба вашата поддршка, поддршката на вашите родители, поддршката на вашите баби и дедовци. Заедно со нашиот план да го вратиме она што е загубено во нашата држава, и во Битола, и во Македонија. Да го вратиме животот. За нашиот план за живот во Македонија ве повикувам во недела на 11 декември, сите заедно да ги направиме промените, заокружувајќи го бројот 4.